Почитувани сограѓанки, улогата и влијанието на жената во општественото и политичкото живеење во Република Македонија е сѐ посилно и позначајно. Жените со својата интелектуална и емоционална компонента и даваат разумност, топлина и живост на секоја клетка во функционирањето и напредокот на нашата држава. Унијата на жени на ВМРО-ДПМНЕ е движечка сила која ги води овие процеси низ нашата партија, а оттука произлегува и грижата и укажаната можност на жената, што години наназад ја негува ВМРО-ДПМНЕ. Денес е Меѓународниот ден на жената, кој се слави повеќе од 100 години. Веќе 100 години жените се вистински архитекти на општеството. Жените се лидери насекаде каде што гледате. Од извршен директор кој раководи со компанија, до домаќинка која ги гледа своите деца и семејството. Нашата земја е изградена од силни жени. Жени кои застануваат и продолжуваат да ги чуваат столбовите на нашата татковина Македонија. Во ова време, кога нашата земја е трн во око на многу земји и освојувачи, кога се заканува опстанокот на нашиот македонски идентитет кој го имаме одамнина, нашиот јазик кој го негуваме и денес зборуваме благодарение на нашите описменувачи Кирил и Методи, ние како жени, како мајки, нема да дозволиме тоа што денес го имаме, утре да го немаме. Нашите поколенија заслужуваат да му го оставиме тоа што нам ни го оставија во аманет нашите дедовци и прадедовци. Ние жените, и покрај нашата биолошка предодреденост да бидеме нежни, прекрасни и елегантни, знаеме да бидеме и вистински лавици кога некој ќе посака да ни го земи и уништи нашето свето нешто. Ви го честитаме 8 март на сите девојки, жени, мајки и баби. Чувствувајте се денес посебно. Чувствувајте се единствено, најпрекрасно. Затоа што денес е еден од многуте ваши денови, но сепак е посебен, затоа што е празник на жената. Бидете храбри и достоинствени за вас, за вашите деца, за